toalet, klozet, nužnik, WC. Тоа се синоними за една иста активност – олеснување. Се запрашавме што значи WC. Го гледаме насекаде, го читаме постојано, го изговараме секојдневно, ама значењето не ни беше јасно. Кратенката WC доаѓа од англиските зборови water closet, што би значело воден шкаф, воден плакар, водена остава, а во случајов најадаптибилно од себе било водена соба. Во 19. век, кога кај нас имало само клозети, популарно наречени чучавци, таму некаде на западот веќе биле отворени првите тоалети. Арно ама, во аристократските кругови било непристојно да се каже «одам во тоалет», па богатите мангупи ја измислиле кратенката WC и завршиле работа. На 19. ноември секоја година, Обединетите нации го одбележуваат Светскиот ден на тоалетот, а целта е решавање на глобалната санитарна криза. Ќе се прашате зошто? Одговорот е едноставен. 4,2 милиарди луѓе живеат во субстандардни санитарни услови, а 673 милиони граѓани нуждата ја вршат на отворено. Како и да е, сега знаеме што значи веца. На здравје!